Само неколку недели по промената, уништени дел од новите улични светилки во Кочани. Наместо заштеда на енергија, несовесни предизвикаа дополнителна штета во повеќе населби во општината. Кршењето на светилките беше причина и за реакција на граѓаните, кои промена на дотраеното улично осветлување чекаа со години. Тие треба најстрого да се казнат, што ги искршат. Изминатиот месец на територијата на општина Кочани и во центарот на населбата Оризари беа заменети 3125 светилки, а во нив општината инвестираше 52 милиони денари. Со оваа замена добиваме неколкукратно, значи ја зголемуваме осветленоста, односно интензитетот на светлината на тие одредени места, добиваме заштеда од 60 до 65% и едноставно со таксата која што имаме комунална го вршиме плаќањето на оваа голема инвестиција, тековна инвестиција од тековниот буџет на општина. Инаку, освен уличните светилки, пред два месеци во Кочани беше уништена и новопоставената урбана опрема. Главно клупи и корпи за отпадоци во делот околу Кочанска река.